Добар ден, ученици! Добредојдовте во денешната е-училница која што е наменета за предметот Обштество. Јас сум наставник Марија Богатиновска од Пробиштип и денеска со мене ќе ги научите правилата на однесување во одделението. Цел на овој час е ученикот да учествува во донесување и применување на правилата во училницата и училиштето, да го почитува распоредот на активностите и да осознава дека правилата се потребни за животот и работата во паралелката. За овој час ќе ти бидат потребни тетрадката по обштество, моливче и гума. Подготви се, па ќе почнеме. Ова е Филип. Едно утро Филип се разбуди во многу лошо расположение и самиот не знаеше зошто е лут и нерасположен. Се муртеше и не сакаше да тргне на училиште. Но сепак, го зеде ранецот и тргна. Луто одеше по патот и го ритна кучето на нивните соседи. Кучето се налути и почна силно да лае кон Филип. Тој се исплаши и почна да трча. Кога одмина малку и се приближи до продавницата, реши да си купи еден сладолет. Го отвори, хартијата ја фрли на земјата и продолжи гордо да чекори кон училиштето. Стигна до училиштето. Пред него немаше никој. Тогаш свати дека завоцнил. Часот беше започнат, а наставничката веќе ја предаваше новата лекција. Филип ниту тропна на вратата, ниту се извини што доцни. Едноставно си седна на своето место. Веднаш се фати за работа. Почна да прави авиончиња од хартија. Додека наставничката пишуваше на таблата, тој ги леташе неговите авиончиња низ училницата. Повеќето ученици почнаа да си играат со него и да се смеат. Неа слушаа наставничката. Наставничката, иако знаеше што се случува зад низиниот грб, сепак ништо не рече. Ги остави учениците за да го следи нивното однесување. Лудориите продолжија и на малиот одмор. Училницата беше полна со прашина и изгледаше ужасно. Изгледаше вака. Кога влезе таа, имаше што да види. Отпадоци насекаде. Едни се караа, други се тепаа. Трети плачеа. Наставничката застана пред таблата и строго рече: «Ученици, време е да ги научите правилата на однесување во одделението». Сите седнаа на своето место и молчаа. Беа засрамени. Правилата ќе ги поставите вие самите. За да поставиме правила, треба да знаеме каде грешиме. Ајде, размислувајте каде погрешивте денес. Направивте толку многу грешки за многу кратко време. По кратка пауза, прва се јави Ива. Наставничке, ние погрешивме што не ве слушавме додека ни објаснувавте. Засрамено рече таа. Потоа се јави и Марко. Наставничке, погрешивме што за време на часот правевме хартиени авиончиња. И тој беше засрамен. По него стане и Маја. Погрешивме што ја направивме нашата училница толку неуредна. Таа сега личи на депонија. По Маја се надоврза и Дејан. Погрешивме што се каравме и тепавме, рече тој со зацрвенети образи. Погрешивме што ги расплакавме Нина и Весна, тажно рече Мила. По кратка пауза се јави и Филип. Го имаше истиот лут израз на лицето, како утрото кога се разбуди. Јас сум виновен за се наставничке. Јас прв почнав. Сите проблеми настанаа заради мене. Денес нешто не сум расположен, па сакав да ги налутам и другите. Направив многу грешки, но ветувам дека нема веќе да ми се повторат. Какви грешки си направил, Филип? Грешка е да се лутиш без причина. Погрешив што го ритнав кучето на соседите кога тргнав од дома. Погрешив и што го фрлив отпадокот на улицата.
Влегов во училницата без да се извинам што доцнам. Почнав да правам хартиени авиони за време на часот. Ги деконцентрирав сите ученици и тие не ве слушаа. Настана тишина во училницата. Одлично, ученици. Сами си ги откривте грешките. Тоа значи дека знаете што не е правилно. Треба да знаете дека правилата се многу важен дел од нашиот живот. Доколку не постојат правила, во светот ке владее безредие и хаос. Правилата се насекаде околу нас. Во сообраќајот, во домот, во училиштето, насекаде. Сега ќе направиме постер на кој ќе ги запишеме правилата на однесување во нашето одделение. Многу е важно, уште од мали, да научите дека правилата се дел од животот и мора да се почитуваат. На учениците им се допадна идејата. Веднаш се фатија за работа. Работеа со задоволство. Нивниот постер изгледаше вака. Тие го представија на овој начин. Како правило број 1, напишаа: внимателно слушај ја наставничката. Под правило број 2, кажаа: слушај го другарчето што одговара и не зборувај во исто време со него. Значи, никому не треба да му се вмешуваме во збор. Правило број 3. Кога сакаш нешто да прашаш, крени рака. Тоа е многу важно правило, за да не го нарушуваме ова предходното. Како правило број 4, учениците наведоа дека треба: слушај ги добро насоките што ги дава наставничката, за да можеш да ги завршиш своите задачи. Правило број 5. Грижи се за твоите соученици. Не се исмејувај и биди добар другар. Правило број 6. Работи ги твоите задачи за време на часот уредно, навремено и точно. Одржувај ја училницата чиста. Твојот прибор нека биде на твоето место во твоето шкафче, а отпадот да биде во кантата за отпадоци. Правило број 8. Доаѓај навреме и влегувај во училницата тивко и без да се туркаш. Следното правило: не јади за време на часот. Десеттото правило што учениците го напишале е: не зборувај на мобилен телефон за време на часовите. А како правило број 11, секогаш давај се од себе, за да добиваш високи оцени. 12-тото правило што го напишале учениците од ова одделение е: не го уништувај училишниот инвентар. Тоа значи дека клупите, столчињата, компјутерите и се што се наоѓа во училницата треба да го чуваме, да се грижиме за него, не да го шараме или да го гребеме. Правило број 13. Кажи и на наставничката доколку не се чувствуваш добро. Таа веднаш ќе ги сконтактира твоите родители. Број 14 е правилото: покривај ја устата кога кашлаш или киваш. Правило број 15. Секогаш чекај го својот ред. Значи, биди трпелив и немој секогаш да сакаш да бидеш прв, туку треба да го чекаш својот ред. Правило број 16. Оди во строј еден позади друг. Никогаш не претрчувај да бидеш прв во стројот. Секој си има ред во него. Како правило број 17. Последниот ученик го напишал: употребувај ги зборовите: благодарам, извини, те молам. Тоа се волшебните зборови. Сите 17 ученици во ова одделение си напишале по едно правило. И останатите се согласили дека ќе ги почитуваат правилата. Доколку ги почитуваме правилата, никогаш нема да биде ситуацијата во училницата како онаа што се случуваше претходно на почетокот на часот. Секогаш ќе има ред
и другарство во училницата. Сега ќе ги разгледате сликичките и ќе одредувате кое е правилно однесување, а кое неправилно. Потоа во својата тетрадка ќе нацрташ неколку примери за правилно и неправилно однесување, може да бидат и слични на овие што се дадени на сликите. Значи, разгледувај сликички и покажувај со прстот што мислиш дека не е правилно. Тоа треба да се прецрта. А подоцна ќе направиме проверка. Што е правилно од овие две ситуации? Од овие две? Од овие две? И од помеѓу овие две слики? Знам дека лесно откривте што е правилно, а што неправилно. Сега ќе го прецртаме оно што не е правилно, затоа што не треба да го применуваме. Да не се исмејуваме. Да не навредуваме никого. Да не задеваме никого и да не ритаме. Да не се тепаме, значи да не употребуваме физичка сила. Момчињата да не ги задеваат девојчињата и обратно. Да не го фрламе отпадокот каде што ќе ни текне, туку тој си има свое место, а тоа се кантите за отпадоци. И да не бидеме како овие ученици што не ја слушаат наставничката. Сега е ред да ја завршиш твојата задача. Ти благодарам на вниманието и се надевам дека ги научи правилата на однесување во одделението и дека ќе ги почитуваш во иднина.